Гоце Георгиевски е тука со нас, Бети, ја и ти сме одговорни на минус 10, ако случајно го разболиме Гоце Георгиевски, тогаш не знам каде ќе бегаме од Ивица Орбован, се шегувам, се разбира. Гоце, добро вечер, добро дојде во вестите на Канал 5. Еве, ти си прв од македонските спортисти што имаат шанса на Македонија да ја честитаат новата година преку нашата телевизија. Па да, секако. Прво сакам да им честитам исто така на гледачите на Канал 5 сретни новогодишни божитни празници, воедно и на сите граѓани на Република Македонија. Им пожелувам многу среќа во новата година. Е така, сега за празниците главно на сите им се посакува добро здравје. Спортистите особено им се посакува добро здравје, затоа што се разбира тоа им зависи и кариерата. Еве и јас во името на гледачите на Канал 5 на сите вас ја честитам новата година и посакувам здравје за да бидете подготвени за Катар. Значи, течат подготовките за светското првенство. На 16-ти, првиот надпревар во Доха, играте против селекцијата на Тунис, се чини може би и најпроблематичниот надпревар, очекувањето. Па добро, да, како што кажавте, Тунис ни е првиот противник. Можам да кажам еден незгоден противник, репрезентација која што игра грубо, значи повеќе во оние надпревари што ги имавме со Израел пред новата година, значи некоја одбрана играат подлабока 3-2-1, па да не кажам и 3-3. Се спремаме за нив дека ни се прв противник, така да мислам ќе биде многу тежок надпревар и се надевам на успех. Во групата имаме сериозни противници. Хрватска, нели Босна и Херцеговина, горе го спомнавме Тунис, Иран, Австрија. Предвидувањата, плановите, предпоставувам дека имате разговори како тим со селекторот Обрван. Каде може Македонија на крајот на групната фаза? Па добро, значи релативно групата е израмната со сите репрезентации. Тука сме со квалитетот, може би еве како Хрватска, како прв носител што е во таа група, малце одскокнува со квалитетот, но не се ни они толку далеку. Така да мислам, ќе бараме шанса да против сите противници да се носиме и мислам за што подобро место да фатиме во таа група за восмина финалето да добиеме полесен противник. Мислам дека шансата нас ни се со сите репрезентации да исклучиме Хрватска, каде што се смета за фаворит, и мислам да ја гледаме шансата, значи, на другите надпревари. Главната цел е поминување во таа прва групна фаза, а потоа да се стигне до позиција што гарантира квалификации на Олимписките игри во Рио де Жанејро. Па да, така е. Значи, во осмина финалето, како што кажав, да се помине групната фаза, да се добие исто така еден добар противник, каде што може да се игра. И после со евентуална победа против тој противник да дојдеме во четврт финалето и да се бориме за оние места што водат во летните Олимписки игри во Рио. Така да тоа ни е, како еве, да речеме, цел на ова светско првенство, но има многу надпревари да се стигне до тоа четврт финале. Еве, уште накусок, подготовките се во тек, има уште нешто да се одработи, се дигне малку прашина околу тоа дека ракометарите Метеор се неподготвени, дали е се во ред сега? Па добро, ние морам да кажам дека не бевме до толку неподготвени, игравме над превари во Лигата на шампионите, сеха Лигата, така да бевме подготвени, но може би не на некој, на највисоко ниво. Но мислам дека со ова недела дена што имавме подготовки во репрезентацијата, се дојде се на своје место и очекуваме уште да доработиме уште неколку тренинзи до предзаминувањето за Катар. Ево уште еднаш на крајот, значи на сите репрезентативци посакувам здравје. Здрави сите да заминете и да очекате стартот на светското првенство во Катар. Фала. Ете, бети, тоа беше Гоце Георгиевски, еден од нашите репрезентативци што ќе настапи на мундијалот во Катар, каде што чекаме нашата репрезентација да обезбеди место во квалификациите за Олимписките игри во Рио де Жанејро, што ќе биде големо достигнување.